Жител на гостиварска Горна Бањица завршил во болница откако пукал на свадба и се самоповредил. Настанот се случил вчера вечер околу 22 часот. Како што информираат од полицијата, 79-годишниот А.А. бил на семејна веселба кај свој братучед. Со пиштолот што го поседувал со дозвола, испукал неколку куршуми, а кога помислил дека веќе нема куршуми, го спуштил надолу. Тогаш од пиштолот се испукал уште еден куршум кој го погодил во левата нога. Повредениот бил префрлен на ургентното одделение на гостиварската болница, каде лекарите му укажале помош, по што бил пуштен дома. Од полицијата соопштуваат дека со учество на јавен обвинител извршен е увид на местото, пронајдени се и подигнати пет празни чаури од пиштолска муниција кои ќе се вештачат. Била земена парафинска ракавица и од славеникот, а ќе се вештачи и облеката на повредениот. Одземен е пиштолот со кој било пукано и се расветлуваат сите поединости поврзани со овој случај, информираат од СВР Тетово. Овие се изолирани случаи, мислам дека се многу загрижувачки. Од страна на СВР Тетово се превземаат енергични мерки во решавање на таквите случаеви. Мислам дека треба уште еден апел до тие луѓе кои поседуваат огнени оружја. Во секторот мислам дека во иднина и треба да се предвиди и еден таков проект во врска со одржавање на оружје. Ако законски не бидат одржани тие оружја, мислам при контрола и ќе се одземат и лиценци. Повредите предизвикани од употреба на огнено оружје на свадби не се ништо ново на гостиварското подрачје, иако последиците може да бидат фатални, а казните се строги. За пукање на свадби може да се заработи кривична пријава и глоба до 400 евра.